Мила моја мајко, јас сум прв твој син и мој долг е да бидам околу тебе, за да не чувствуваш потреба од ништо. Но можам ли, кога ги чувствувам болките на нашата измачена татковина, да не се одадам со љубов на најверен син на незиното свето дело? Маките на татковината се повеќе од сите страдания на секоја наша мајка. И јас, без ни најмалку да те навредувам, се чувствувам повеќе син на втората моја мајка, Македонија, отколку на тебе која си ме родила. Те молам, во името пак на моите свети чувства кон тебе, да не жалиш, ни да плачеш за мене. Најдоволен ќе се чувствувам, ако ти со своето држење бидеш за пример на другите мајки и сопруги. Ова се дел од зборовите на големиот македонски револуционер Христо Узунов, како дел од едно од неговите предсмртни писма упатени до неговата мајка. Христо Узунов бил роден и пораснат во Охрид. Своето образование го започнал во родното место, а го продолжил во Солун, каде што и пристапил кон македонската револуционерна организација и раководел со тамошниот револуционерен кружок. Повреќањето во родниот крај продолжува да раководи со организацијата во Охридско-Струшкиот регион и поради својата активност на два пати е затворен во Битолскиот затвор. Бил еден од најистакнатите учесници во Илинденското востание, а по неговото завршување, Христо Узунов заедно со својата чета останал да го штити македонското население. На 24 април 1905-та, заедно со своите соборци од Крушево, заминува за село Цер Кичевско, каде е предаден и опколен од силна турска војска. Во нерамна битка загинуваат неколку блиски соработници на војводата Узунов, а тој, гледајќи дека се во безизлезна ситуација и не сакајќи живи да се предадат, дава наредба за колективно самоубиство, во кое загинува заедно со 11 свои другари. Последен пат, с Богом, сестро. Кажи им на другарите дека славно ќе умрам, зашто смртта е последна кога нема слобода. Нека бидат уверени дека делото ќе победи, а Македонија ќе роди нови борци. Ние ќе живееме во спомените ваши. 24 април, ден на загинувањето на Христо Узунов.